Во организација на Сојузот на здруженијата на пензионерите на Македонија, утре во Скопје ќе се одржи деветата пензионерска олимпијада, на која ќе учествуваат најуспешните пензионерски здруженија од регионалните спортски игри, кои се одржаа во месец јуни во шест региони на државата. Здружението на пензионери на Кочани заедно со пензионерските здруженија учествуваше на регионалните пензионерски спортски игри кои се одржаа во Македонска Каменица и таму обезбеди пласман на свои членови во осум спортски дисциплини. Во изминативе десетина дена, спортистите пензионери се подготвуваа за престојната олимпијада, а како дел од подготовките беше и заедничкиот двомеч меѓу екипите на Здруженијата на пензионери од Кочани и Кавадарци, кој се одржа на терените на Пониква на Осоговските планини. Од управата на Здружението на пензионери од Кочани се оптимисти пред утрешните натпревари, со уверување дека ќе се повтори успехот во одделни спортски дисциплини постигнат во минатите години. Здружението на пензионери веќе едно 4-5 години држи го стандардот за четврто или пето место во Републиката од 47-8 здруженија кои што учествуваат. Екипно према освоените резултати на тие медали и другите резултати. Така да и сега оваа година веќе очекуваме медали, очекуваме добар успех, добар пласман, поготово во, овај, во стрелаштвото. Во стрелаштвото сме меѓу, во врвот на Македонија. Мада тамо да ви кажам, оти има конкуренција и од други здруженија, бидејќи во оваа дисциплина, нарочно во машка конкуренција, учествуваат луѓе пензионери кои што се од, или војни пензионери, или пензионери од внатрешни работи. Тие се обучени луѓе, тоа е дел од професијата, одлични има стрелци, помлади се, бидејќи имаат бенефициран стаж за у пензија. Но и ние не изостануваме. Имаме добро припремени, имаме одлично стрелиште, имаме одлични инструктори, што е најбитно. И сметам оти во стрелаштво, во шах, во теглење на јаже, во атлетика, во оние дисциплини што се натпреваруваме, мислам оти ќе, овој, ќе бидеме голема силна конкуренција на оние другите што имаат исто така добри екипи. Сигурен сум оти со успех ќе се вратиме во Скопје. За постигнатите резултати во екипна и поединечна конкуренција, Телевизија Кочани ќе информира во информативните емисии кои се на програмата во понеделник.